Очекувате ли дека во наредните месеци, додека има снег, дека ќе се зголеми бројот на туристите кои што доаѓаат овде? Па треба да има и повише туристите, ако дојде вака да рекламирате тука, мора да има гости. Блиску е тука, Шапка е блиску. Дали доаѓате редовно овде и како ви се допаѓа на Попова шапка? Да. Јас екстра сум дошол од Њемачка за една недела овде да скијам. Во однос на скијачките терени и за скијачите, го одвојува Попова шапка од останатите центри. Зошто е тука поинтересно за скијачите? За скијачите, Попова шапка како природен скијачки центар е и како Попова шапка нема у СФРЈ, бившата СФРЈ, како да ти кажам дека и што има скијачи од Београд што доаѓаат, од Љубљана, Загреб, ја сакат скијачки центар Попова шапка. Овде како ви се свиѓа? Супер е. Секој ден овде сме. Да? Да. Скијате? Да, да, редовно. Од каде доаѓате? Од Тетово. Секоја година овде доаѓате? Да, секоја година. Има доволно скијачи туристи? Има. Дали редовно доаѓате овде на скијање? За први пат ми, од Бугарија сум и може 4 години не сум идвал. Да? Сега за први пат идвам од 4 години. Зошто баш Попова шапка? Интересно ми е на нови ски трасата да карам, да возя. Секогаш е интересно кога има нова траса. Често доаѓате овде? Како ви се допаѓа? Скоро секоја недела. Супер. Супер. Од каде доаѓате? Од Тетово. Зошто баш Попова шапка? Па стазите се најубави, што порекреативни се, супер се. Тоа е. Има доволен број на туристи? Добро, добро, супер.